Да, јас сум на позиција веднаш до Гуце, заради тоа што треба да го започнеме нашиот следен разговор. Ке зборуваме за богатиот репертуар на македонската опера и балет, и тоа со човекот кој што од минатата година е прв човек на МОП, Игор Дурловски. Добре ни дојдовте. Добре најдов. Како сте? Добро, благодарам. Имаме многу поводи и многу причини зошто треба да зборуваме за македонската опера и балет. Прво ќе прашам, така реновирана сала како личи? Па ние сме многу задоволни, публиката ни е пред се многу задоволна. Ги имаме сите можни услови за следење на добра представа, така да во два збора одлично. Одлично. Еден од ретките гласови и вокали ги имате. Ви благодарам. Што има ново, споменавме богат репертуар во изминатиот временски период, па и за целата оваа есен во пресредна зимата во рамките на МОП. Што е она што е најчесто на репертуарот или пак најпосакувано од страна на публиката? Да, кажавте, имаме зголеме репертуар. Одаѓањето на место генерален директор, се одлучив да првенствено имаме представи кои што ќе бидат закажани во целата сезона, значи имаме испланирана цела сезона, нешто што до сега го немало, нешто што е тешко да се испланира, меѓутоа, од која ќе го имате како такво, ви е полесно да функционирате. Посебно затоа што сме куќа која што се занимава со оперско-балетски представи, имаме солисти од страна, сериозните гости солисти, сакаат на време да си ги знаат нештата. Освен тоа, го зголемивме репертуарот за... Од тоа што беше, сега имаме многу поинтензивен репертуар. Годинава имаме 180 представи, 180 настани. Машала. Имаме секој месец премиера. Нешто што нашава оперска куќа го немала најверојатно долго време. Со задоволство сакам да најавам прв следен проект кој што ни е балетската премиера, балетскиот спектакл Леопатра. И маичката го говори тоа. Точно, да. Директоре, да видиме. Да, еве. Мала реклама за нашата представа, која што е веќе распродадена, и првата, и втората, и третата представа, да, со задоволство и тоа ќе го кажам. И ноември 19-ти се, нели, да, премирата и првата реприза. Точно, така, и третата представа е распродадена од вчера, исто така. Затоа најавивме четврта представа, тоа ќе биде на 14 декември, меѓутоа затоа најверојатно во нека следна прилика. Гледаме видео материјал. Да, тоа е првиот трејлер. Ние се трудиме да секоја премиера во последниве 10-11 месеци ја покриеме. Прво имаме трејлер кој што покажува тие први припреми без оригинални костими, без сценографија. Ова е во големата балетска сала. А следниот трејлер треба да излезе за неколку дена, кога ќе имаме комплет костими, сценографија и кога сите сите исполнители ќе бидат на сцена. Игор, несумнено станува збор за еден огромен проект, големо значење, особено и за прима балерината Александра Мјалкова, која што нели ќе одбележи 25 години од незината кариера, но од она што можев да го најдам, значи учествуваат 400 вработени, дополнително се ангажирани и хонорарци, 150 од нив ќе настапат на сцената, напишана е сосема нова музика намената исклучиво за оваа балетска представа. Руси Василий Медведев направи нова костимографија, значи кореографија, кореографија, да. И сошени се 400 нови костими. Точно. Несумнено огромен проект кој што... И јас разговарав со моите постари колеги. Не залудно е распродаден. Да, да, секако. Ни си сплати. Мислам дека разговарав јас и со постарите колеги, ми кажуваат дека јас сум последниве 15 и на 20 години ги следам настаните во МОП. Меѓутоа, воопшто во историјата на Македонска опера и балет ваков проект не бил поставен, немало. Имаме огромна сценографија, имаше на почеток два шлепери со стиропор кои што требаше да се изработат, се работеа скулптури. Имаме, не знам, 10-12 тона железо во самата сценографија, така да тоа се бројки, вие веќе кажавте други интересни факти, нешто што до сега го немало кај нас. И рековте незалудно е, распродадени се првите три представи. Верувам дека и следните представи кои што ќе одат на репертуарот на МОП во декември и понатаму ќе бидат исто така распродадени. Значи ли тоа дека и останатите оперски или балетски представи би имале посовремена или пак по нов вид на кореографија на сцената? Затоа што некако се поднавикнавме во изминатиот период со години па и со децени да гледаме горе доле, нели, класични постановки, да. Да. Ние се трудиме, да, точно. Ние се трудиме како институција, како раководство, јас и мојот тим околу мене, најблисите соработници, да правиме проект, продукти кои што ќе бидат интересни за сите гледачи. Има гледачи генерално и во странство и кај нас кои што се повеќе конзервативни, сакаат да гледат класични представи, меѓутоа има посебно младата популација или следната генерација има
интерес да гледа современи представи. Ние последниот наш Севилски бербер, да речеме, беше представа која што во една критика, односно добив ми насловна страна во еден од читаните дневни вестници, дека е бајка во моб, дека се случила бајка во моб. Навистина беше сценографијата, режијата, костимите, сето тоа беше гениално смислено, имавме една одлична премиера, која што беше уште еднаш повторена, а ќе следува уште една представа на 25-ти овој месец. Со Благој Нацовски или не? Точно. Едната представа беше со Благој Нацовски, другата беше со гости од Италија. Тоа не беше густа спомена, да, дека само на премиерната изведба ќе биде во Скопје, веднаш потоа морал да патува за точно. Италија, но иве... Меѓутоа се враќа повторно пак и на 25-ти ќе гостува исто така на нашата сцена во улогата на Алмавио во Севилскиот бербер. Така, покрај Игор, многуте проекти кои што ги работите, споменавме богат на вистина репертуар, организирате и кастинг талент шоу Тајно моја за македонската легенда Тоше Пројски. Може да објасниме малку подетално за што станува збор? Секако. Да, може и видео материјалот, еве го веќе. Одлично, да. Значи се работи првенствено пред десетина месеци, имавме идеја да поставиме некој светски мюзикл на сцената на МОБ. Чија беше, извини, идејата конкретно за ова? Конкретно за ова беше на мојот тим, односно на моите уметнички директори и моја, заедничка. Супер. Ние многу често се среќаваме, разговараме заедно на колегиуми и сметавме дека првенствено треба да се постави еден мюзикл на нашата сцена, затоа што ние сме најверојатно единствена институција во државата која што може комплетно да покрие еден мюзикл, затоа што имаме оркестар, имаме хор, имаме балетски ансамбл, имаме балетски солисти, оперски солисти, нешто што еден мюзикл, на еден мюзикл му треба. Значи имаме комплетниот тим. Бевме убедени дека треба да поставиме мюзикл од веќе познатите светски сцени. Идејата ни беше да го поставиме Фантомот од операта, меѓутоа се одлучивме дека можеби за почеток, за нешто прво после долго време би било убаво да направиме македонски мюзикл. Најсоодветно за нас во комуникација, во консултација со Сдруженијето Тоше Проевски од Крушево, се лучивме да го поставиме мюзиклот Тајно моја, односно да се напише мюзикл посветен на нашата звезда Тоше Проевски. Се лучивме да се вика Тајно моја, затоа што тоа е една од најубавите негови песни, затоа што самиот наслов привлекува и ги одбравме најубавите песни. Се работи на мюзиклот, можам да ви кажам дека прекрасно звучи. Аранжманите ги пишуваат Сони Петровски и Кокан Димушевски. Меѓутоа, имавме потреба од тоа да поставиме мюзикл, меѓутоа да имаме и пеачи кои што нема да бидат дел од нашиот ансамбл, затоа што мюзиклот изискува понекогаш и пеачи кои што се занимаваат со популярна музика. Заради тоа имавте и кастинг недавно. Ете така, кастингот не е се уште, се уште е во тек пријавувањето. Така? Пријавувањето до 15 ноември. Значи, јас би апелирал до гледачите, до заинтересираните да се пријават. Пријавувањето се до 15 ноември. Со тоа што кастинг шоуто... Условите само? Условите се да добро да пеат, да мислат дека добро да пеат и да имаат желба да настапат на едно вакво шоу, односно на еден ваков мюзикл. Да немаат трема. Шоуто ќе биде од типот на Идол, на X Factor, на The Voice. Ќе биде на една национална телевизија, ќе почне од 25-ти овој месец. Да зрачи, имаме веќе пријавени околу 300 и нешто кандидати, очекуваме колку околу 500. Колку ќе се одберат на крајот? На крајот треба да имаме двајца победници, тоа е еден машки и еден женски лик. Тоа се главните ликови во самиот мюзикл. Во меѓувреме ќе имаат можност да работат со режисер, со кореограф, со солопејачи, со професори по солопејање. Така да ќе бидат обучени во 2 месеци да можат да настапат и да одиграат една од главните улоги во големиот проект Тајно моја. Е, јајце, ако запееме... Поелете! Нема да не одберат, тоа ќе ти кажам. Да, сигурно. Да им дадеме предност гуте на оние што до сија знаат работата. Имаме два настени, би сакал да ги споделам, а очекувам и од вас да дадеме избор два коментар на 15-ти месецов во фоето на МОП со почеток во 20 часот рецитал на Дамјан Поповски. Да. Ние се одлучивме исто така во тие 180 настани кои што ги споменав на почеток да им дадеме можност на нашите солисти кои што делуваат на сцена, меѓутоа немаат можност секој месец да настапуваат заради тоа што работиме повеќе врсти на представи и концерти. Направивме една форма да еднаш месечно или два пати месечно нашите солисти да настапуваат во фоајето на МОП со така наречени рецитали, нешто што до сега функционирало можеби во други објекти, односно други институции.
како што е Салон 19, 19-19 Младински културен центар. Меѓутоа, ние сме институција која што има повеќе сцени, имаме фоаје каде што може да се настапува, имаме мала сцена која што најчесто користиме за одржување на детски представи и големата сцена секако за пограндиозни настани. Така да, тоа е една форма која што исто така е одгодинава новост кај нас на сцена, како што е новост детскиот хор Фалсето, исто така хорче кое што се оформи пред неколку месеци, меѓутоа веќе функционира и првиот голем настап го има на отворањето на нашето ново гледалиште. Новост е и проект кој што ќе го работиме исто така за најмладите, тоа е за дечиња од 3 до 6 годишна возраст, тоа се вика, проектот се вика Детска соба. Ќе поставиме ласерски проекции каде што дечињата ќе можат да почувствуваат што е крешендо, што е музика, што се тонови. Исто така неколку музичари кои што ќе им покажуваат какви инструменти, запознавање на музички инструменти. Тоа е првата фаза како да ги внесеме децата во операти, во балетот. А после тоа втора фаза е представи на мала сцена, кој што веќе ги имаме, скоро секојдневно имаме по две представи на мала сцена. Исто така по големи представи од типот на мала волшебна флейта, кои што се исто така се одвиват на голема сцена, а тоа најверојатно тие представи кои што детски представи кои што ќе бидат на голема сцена, ќе ги препуштиме во декември, затоа што декември е месец кој што треба да го посветиме на дечињата. Апсолутно, да, се согласувам со тоа. Имаме уште еден само настан, би сакала збор два и за него. Во рамките на есенски музички свечености, на 22 месецо во фоаето исто така на МОП, концерт е организиран во чест на Ѓорѓи. Што е... Ѓорѓи Божиков, да. Ѓорѓи Божиков е еден од нашите најголеми пејачи. Можам да кажам само дека јас сум ист фах, сме го пееле, го пеам истиот репертуар како него. Кога сум бил студент, кога сум бил млад пејач, тоа е еден од моите идоли. И чест е да се посвети еден концерт на така големо име кое што настапувало и ги одиграло можеби најголемите басовски улоги на нашата сцена. Меѓу другото, јас би споменал уште неколку настани. Тоа е Лебедово езеро на мраз, тоа е настан кој што ќе се одвива исто така кај нас. Три представи во месец декември, доаѓа балетскиот ансамбл на Санкт Петербург, гостува кај нас. Исто така Леписол симфони, како што кажав, имаме скоро секој месец премиера. Следни настани се Тајно моја го споменавме, имаме во април Вечер на Бурнонвил, балетски спектакл исто така во месец април. На мајски оперски вечери отвараме со Кавалерија Рустикана и Палјачи. Во јуни за прв пат во МОП имаме премиера Джанис Кики, така да имаме многу настани, многу работа. Меѓутоа, убеден сум дека публиката не е презаситена, затоа што кога почна нашата сезона со првите гала концерти, со нашата прва премиера, со сите настани измеѓу, нашата сала беше распродадена, како што се и следните настани, и верувам дека, убеден сум дека публиката не е презаситена, ние сме тука за нив, правиме максимум што можеме, имаме репертуар, односно представи кои што се засечи вкус и верувам дека ќе бидат задоволни. Да, доказ за тоа си нашите гледачи, нашата публика која што секогаш кога доделуваме награди од вашата установа Македонската опера и балет, со задоволство ги добиваат наградите и вела дека се радуваат што може да посетат дел од вашиот репертуар. Конкретно овој месец уште едно джез случување на 26-ти може да го најавиме и тој концерт. Точно, да. Тоа е концерт гостин од Австрија. Диригент, солистите, односно целата екипа, бендот е македонски производ. Ги имаме најдобрите джез музичари и ќе направат концерт кој што ќе биде, верувам дека ќе остане запаметен. Супер. На 26 ноември е овој джез концерт. Се надевам дека овој богат репертуар ќе биде посетен од страна на нашата публика и се надевам дека со задоволство и јас и ти, Гоце, нешто ќе посетиме. Јас се надевам дека ќе ви видам кај нас. Било супер, да. Ќе ни биде задоволство. На Клеопатра, зашто да не? Ќе одиме и ќе уживаме. Па, директоре, ви имате ли слободно време? Па во периодов многу малку. За жал многу малку можам да се посветам на фамилијата во последниот период. Па 180 настани не се мала работа. Да. Точно, да. Не само 180 настани, на повеќе настани мора да се работи паралелно. Меѓутоа, енергијата е тука, желбата за успех е тука. Ги гледаме прво резултатите, секако љубовта кон работата и од време на време стигнувам и да запеам нешто на сцената. Тоа сакам да прашам, ви недостига пењето? Ми недостига. Секако имав некои настапи, турнеја во Кина допред месец дена. Се вратив назад, сега имам следен настап 2 декември, учествувам во Евгений Онегин, наша представа исто така која што помина многу добро на отварањето на мајски оперски вечери. И следниот период неам многу настани, гледав да ги тргнам на страна, веќе од месец март-април гостувам во Италија, во Хонг-Конг и во
Јапонија до следниот јуни. А овде кога ќе ме видиме? На 2 декември во Евгений Онегин. Доаѓаме. Повелете, со задоволство. Имаме одлична представа, верувам дека ќе ви се допадне. Игор, ни беше задоволство да се дружиме ова утро, петочно, и да раскажеме за богатиот репертоар на македонската опера и балет. Се надам дека наскоро би се видели во друга прилика. Со големо задоволство и благодарам на поканата. Да, ни беше чест што бевте заедно со нас. Може кратко промо? И како не може? Ајде.